Добре, да ме повтено во студиото со нашите гости, доколку малку подоцна не се придружите ова утро. Од мојата десна страна го имам господината Блерин Беджети, кој што е сега пратеник во нашето собрание. Госпогата Елена Лука, која што е собственичка генерален директор на Елена Лука, Елена Хом, Елена Лука инженери и сега кој нашиот познат музичар Панчо ДНК, Владимир Блажев. Не те знаа сите многу по ова призиме, но еве како што... Како што неформално зборувавме пред да се вклучиме повторно во живо околу маркетингот и навистина интересна тема вака се отвори меѓу нас. Колку еве, господине Блерин, потребен маркетингот во политиката на начин кој што се изразувате за да... Ете, ја освоите што се вели публиката на некој начин да ги прифати вашите идеи, вашите гледишта, она кое што нели сакате да остварите. Во денешно динамично време е доста битен сегмент, односно елемент, маркетингот, но многу е битно да се вклопат... Двете работи? Двете работи. Реалното во маркетингот, би рекол. Не да се направи нешто вештачко, него реалното да се приклопи со маркетингот и да се продаде, бидејќи да се продаде, да се пласира, речи многу суштински, динамично време, социјалните мрежи, YouTube, телевизија, многу места кај што треба да се пласира и многу е битен во денешно време. Таймингот, дали е важен таймингот да се получи? Таймингот, како ќе го приклопиш, дали реално, бидејќи ние можеме да прикажеме например, како една скандинавска земја, јас тоа го употребувам и во која сум на избори, но реалноста е ова, ние да треба да се базираме на реалното и на што се стремиме. И јас сум склон на тоа и така, мислам дека се прифаќа подобро, отколку да... Да не се работи. Него... Да се создава илузија. Илузија, реалноста да е друга. А реалноста да е друга. Склон сум на ова и тоа е многу битно во тоа го делам. Да се стреми кон нешто, ама пореално. Па реално ја информираш јавноста со тоа. Многу е битно да создадат перцепција, да бидат информирани и да создадат перцепција. Во било која област, не само во политиката, дали во музиката, во градежништвото, во третото, во четвртото, во денешно време е потребно. Панчо, колку е многу е важна за една песна, за да биде успешна, да се врти на радиостаници, на телевизиите, да се погоди тој некој тајминг, работите ли на маркетинг, дополнително сето она кое што е сега модерното време го носи Инстаграм, Фейсбук, тие рилс, стори, постови? Па, за разлика кога што кажа господинот Блерин, социјалните мрежи се многу битна алатка во денешното време, за разлика од пред 20 години, за ние да добиеме насловна, требаше стварно да го испотиме задникот и да докажеш нешто за да дојдам на утринска емисија или во голема телевизија како што е Канал 5. Сега имаат младите, за младите е многу побитно, имаат многу лесна алатка, бидејќи можат селф-промоција да прават многу лесно. Исто го слушав внимателно господинот Блерин, кажа дека ние како бенд имаме еден пат кој го идеме и кој сакаме све да е органски. Да не правиме фама околу тоа, реалните бројки. Никогаш не купуваме, не ставаме спонзорирани едсови на YouTube, бидејќи јас сакам да знам реалната бројка колкава е, за да знам дали можам утре да им кажам на настап, ај да ве слушнам вас, па сакам да го знам фидбекот. Бројките се релевантни до негде, ама тие фейк бројки не и бројките што се она по милионски бројки во Македонија, ако имаш ти 50.000 прегледи за еден ден, ти значи знаеш дека нешто сериозно ги скокотнало луѓето, тоа е сериозна бројка. Така е. Огромна Македонија, знаеме колкава е и секогаш ние бркаме демографија што не е нас битна. Има возрастни луѓе кои се уште не ни познаваат. Нели, може да се овие нови песни што се спојат со Науми, со Джамбо, да, па малце е на нешто друго. А таймингот е многу битен како за секој производ и ако направиш добар тизер и маркетинг стратегија, мислам дека може само добар пуш да даде да. На песна. Све е денес во маркетинг.
Као што има луѓе што многу веруваат у маркетинг, има луѓе што не веруваат, па што има секакви вести, фейк вести. Но музичката индустрија и политичката, ја мислам дека се сосема различни, иако се слични, бидејќи јавни професии, ама се многу различни. Значи, во политиката не дозволува фейк моменти, бидејќи тоа ќе се препозна и ќе се рефлектира ке нив, додека во музиката можеш да измислиш и да направиш некои тизери кои ќе ги зачеша луѓето, како што беше и ти дел од нашиот. Да. Имаше една фраза која да. Не поддржава многу колеги наши, артисти, уметници да. И водители. Песната излезе пред 7-8 дена, има одлични органски бројки што нас не ни интересираат, никогаш не ни интересирале, но никогаш во живот и во кариера не ни се десило на необјавена песна. Ја објавивме пред една недела, да. А предходно, понеделник, ако сме објавиле пред една недела, во петокот имавме концертен настап во Штип. Им кажавме дека ја најавивме дека во понеделник ќе ни излезе песната. И јас ја запеат на микрофон и ја пеја сите луѓе. Тоа не ни се случило. Значи, ние сме го погодиле маркетингот да. Како што треба. Што не секогаш го погодиш. Така да, маркетингот е многу битен. Добро, тоа ја прави поубава оваа професија со да, тоа што се да, уметна да. Со секој. Имаме поодврзани раце да. Отколку што имаат политичарите или луѓе кои се занимаваат со сериозни професии, да кажам. Не дека нешто не е сериозно, ама многу помалце, бидејќи е повеќе ентертејнмент. Да, и повеќе можеш ете така како што кажа и да го и да сгрешам, пробуваш, да, и да сгрешиш, и пулсо да го видиш каде е што. Да, меѓутоа бренд како што се тие и докажани во професијата други компании, многу полесно ќе го спроведат маркетингот, затоа што луѓето веќе во да, континуитет веруват. Ја следат нивната работа. И значи, маркетингот веруват. Основно е да ја пренесеш пораката на последното што го работиш. Каков и да е маркетингот и најдобар виртуози да го работат. Еве Елена Лука има внатре во самата компанија продукција своја маркетинг за да ми е под контрола тој процес. Оти со надворешна соработка да има ефект, меѓутоа може и да се направат посериозни грешки, а овдека за да не се сгреши представувањето на производот, самата презентација, јас си го контролирам тој процес и луѓето внатре работат маркетинг. Меѓутоа ако немате добар производ, можете еднаш да продадете и тој маркетинг да згасне многу брзо и да нема голем ефект. Така. Докажани во својата работа, почнувајќи и од политика, градежиштво, мода, вашата работа, музика, што и да е. Тоа што ќе го дадете треба да влезе во сетилата и треба да има некој сензибилитет кој што ќе ги врзи луѓето понатаму да ве следат. Вие сте докажани и затоа имате ефикасен маркетинг. Да има еден континуитет, ама на квалитетот, не само. И во политиката давате уникатен концепт, нели? За да ви веруваат луѓето, ако имате реализација, ќе ве следат и понатаму и ќе имате успеси и други кариери, развој, ќе минувате убави политички позиции. Исто и во градежништвото и во модата, уникатен концепт. Задумување, стан, архитектура, модерно и тоа што ќе го видите, го реализирате во рок, да добијат луѓето нормални, здрави станови за живење, се тоа што сте го видели, еко околина, паркови, паркиралишта, значи нема тука едноставно просто за импровизација. Маркетингот може да те бутне, може би за младите генерации, како стартни да, позиции, да направат нови брендови, да. Ке има добар пуш, ке стартаат, може и со бустирање и со све да постигнат одлична гледаност. Меѓутоа, ако производ не е добар, многу брзо ќе згасне. Да, така. Тешко е да се одржиш на врвот или во континуитет на некој позитивен левел. За да го тераш по тука сте многу успешни, можам да кажам денеска, драги мои гости, сите вие, долги години. Па не сте спојле случај. И во музиката, и во сето она кое што вие се занимавате. Добро, ние одвоевме одредени слики од вас, госпоѓо Елена Лука, па предлагам од режија да ги погледнеме, за да имаме време и да ги прокоментираме. Еј, да, мојот тим, па тоа било во Битола, не знам кога, десетина години назад, сигурно и повеќе. Значи на некоја модна ревија во Битола, во хотел Епинал, мислам дека беше и навистина одлично поминавме. Еден од нашите по специфични настапи со некоја колекција, се сеќавам сега, не знам која поред била. Да, ова е мојот тим и добро, одлична позната структура на луѓе, тоа е моето второ семејство. Така, знаете колку се вложувам, работам со нив и ги сакам сите, и тоа е дел од патувањето. И сите ваши проекти навистина се забележливи. Благодарам. Да. Благодарам. Добро. Да, еве на некој сет сме работеле на некој фотошутинг, гледам овде и тоа е повеќе од десетина години сигурно. Знаете ли вие да го земете фотоапаратот во раце? Да. Да, за жал се помалку време имам, меѓутоа го правам тоа затоа што
Не знам и тимот се сложува правам интересни ситуации. Так. Не знам, ја оставно уживам во тоа и сакам да ја доволам модата или архитектурата што ја работиме од моја агол, од мој аспект. И сметам дека она што ми е како визија и реализација преку проектите, најдобро лично можам да го фатам на фотографот или на нешто. Да. Да. Добро. Добро. Интересен избор. Ова е Нина Бадрич. Да, она е моја многу-многу близка пријателка. Ова е година исто назад и сега се видовме повторно, беше на гостување во Македонија. Па се сретнавме, одличен уметник, имам огромна почит за нејзината работа. Так, да. Многу близки пријателки сме. Навистина, една специјална жена, посебна. Да. Одличен спомен ова, видиш? Браво. Леле, јас во мојот ателие и тоа се гледа дека оддамна, млада сум била овде. Творење некои скици, сум работела, се сеќам, случајна фотографија на станата, некој од тимот ме фотографирал и... Вака се создаваат, значи, идеите. Да, вака се создаваат идеите, со саат и се творили и така. Во процесот на создавање на Елена Лука, да. Да. Добро. Убаво е да се видат и овие моменти. Приубаво се, во души. Да. Ова е камен темел, не гледам, мислам дека на еден од нашите објекти, овдека има сигурно 7 години, 5-6, не знам точно, мислам дека е Living Large, објект во аеродром, се сеќам, и имаше многу гости, одлична фотографија, баш ми е драго, супер спомен. Так. Вие ги светите сите објекти? Да, лично ги светиме сите објекти, верувам во таа енергија и мислам дека без Божја помош и многу работа нема да им успех. Така. Добро. Без помош од Бог, нормално. Да. Да, ова е фотошутинг на објект, сега го работиме, тој во Железара, што го спомнав. Тогаш се работеше единицата, доле има уште еден објект пред овој сега што се работи, уште во склоп со татко ми го работевме заедно. И овдека направив прва фотосесија склоп на градежништвото и на модата, значи пред 12-тина години. Сигурно, на тој терен и Лила ми беше... Со Нејзе го работевме оваа сесија и Дејан Миличевич беше овде, се сеќам. Навистина направивме одличен производ. Да. На мода, градежништво и тоа оперативно на терен. Со машини, со механизација, со све беше супер спој. Да. Сега па сте иновативни во тие спој. Благодарам. Да. Еве, и ова е во ателие. Значи, тоа е одамна, стварно. И овдека работам некој мулаж на кукла, модел. Супер, супер спомен. Обава фотографија. Активно се вклучувате и во овој дел, не само во градежништвото. Да, во изведбата работам и во колекциите и директно сум вклучена и кога не стигнувам сега толку физички поради мултибизнеси, да. Сепак сум на линија, онлайн работам со моите луѓе, тимот, морам да давам одобрење како и Вера што ќе носи, дали добро истои, добра ли е директор, ќе не. Тоа е принципот на работење секаде е така. Така е. Ова е исто друг објект кој што сме го работеле во аеродром, отварање, примопредавање на објектот, свеченост и предавање на клучевите. Одличен свечен момент и запознавање со сите кои што се и они се дел од Елена Лука, наше семејство, така да. Да. Супер фотографија стварно. Да, дополнително еве. Уште ова, Тијана. Немало потреба со кое? А со Тијана, добро, да. Добро, може. Добро, Тијана сега ја видов, беше во бир. Да, беше. Настапуваше, баш се видовме и затоа и отидов и носеше исто и наши креации. Тијана работи со мене со години, со нашиот бренд, како што работиме со сите, одлични пријатели, многу ја сакам, посебна жена. Што да ви кажам, се знаете за неа. Да, со работки имате се доста. Еве, овде сум се докажала дека сум била зад камерата. Ете. И ова е назад години. На некоја фотосесија исто, што сме работеле, навистина не знам, илјада се, не знам. Така. Одлична, интересна фотографија. Да, па постојано имате проекти, постојано... Да, да, па добро, може ли све? Е, не ова стоите. Е на времето во Жикол. Значи, овде сум сигурно 25 години некаде, може би сум била, не знам. Работаме во центарот на градот, во Скопје. И супер, убав спомен, еве, една фотографија од поодамна. И што да кажем, да, одамна да постоиме, сме остареле. Еве го мојот син. Така. Тука исто одамна, тоа е уште кога имавме канцеларија во Треска, во почетокот на Елена Лука и мода работев и во тоа време. Син ми секогаш бил со мене. Да. Му благодарам на Лука што го има трпението
едноставно да, да живее со една таква мајка, да, како помал, сигурно му недостасува доста, сме барали алтернативи за функционирање, меѓутоа битните прашања сепак заедно ги решаваме, сите наредни чекори, и мислам дека тој ќе биде одличен наследник на мајка, со негова уникатна енергија и навистина мислам дека ќе направи големи резултати. Да, верувам дека ќе биде така. Лука мој. Е, ова е од некоја младост моја. Добро. Тука и друга боја на коса. Да, добро. По принцип, јас сум била темна и како девојка и све. Добро, еве, сакам да возам, правам по некоја возила моја. Сум мислам дека со барувам преза, тука сум возила нешто. Што се тркала? Црвено нешто. Да, возам многу брзо и така. Не би зборела за оваа тема, не. Добро. Еве. Тоа е таа жена. Да. Тоа е таа. Се гледало дека ќе. Бизнисменка која што сопствени кој што постојано во кола и во патува. Добро, и тогаш работев, значи почетоците мои посериозни се од 18 години, првата фирма што ја направив сама. Уште во Струмица имаше време, уште на времето на Анте Марковиќ, кога градеше материјал, мораше да поминува преку стамбени задруги кои што тој ги инвентира во тоа време и беа имплементирани во Југославија. И ја бев еден од собствениците на таква стамбена задруга, татко ми работеше веќе градежништво, јас со него заедно, ама моравме ни задругата да ги поминуваме. Тогаш бев, значи, управител или тогаш кој статус го имаше тоа директор, водев све и благајни и чуда и тим и се соочував со една сериозна проблематика за 18 години. И сега кога ќе се сетам колку ние на 18 работевме практично и натаму, се развивавме во тој дел, младите, значи, треба да знаат дека има можности и од младост да се работи сериозна работа. Так. Еве ги сите мои соработнички, Дани, Ани, на некој од настани, не знам, на отварање на Елена Лука, на нов шоурум и нешто така било. Прекрасни мои пријателки, одлична логистика, ми даваат сила да одам напред, да творам за сите вас. Мои музи, Елена Лука, ангели, што да кажам. Најубавите жени и најумните работат со Елена Лука и, впрочем, имаме огромен потенцијал во државата да се развиваме и да докажеме дека можеме да работиме и светски бизнес така, реално. Па не олеснувате и нашата работа, не е лесно да се најде со работник како вас, кој што е, ова е едно, е, ова е фотографија баш сега ми се допадна, што ја гледам, тоа е подарок од моите монаси, од Вигорски манастир и монахинјите од Рајчица моја, од Свети Георгија. Кажав, без Бог сметам дека нема да имаме резултати. Знам дека доби во мојот дом вакво цвеќе, за сеќам години и години тоа назад. Последна конекција имам со монасите. Тие се исто моје семејство, мои добри другари, пријатели, разговарам со нив на некои теми. Ги сакам, многу творат, големи естети се. И верувам многу во луѓе што го сакат Бог и се развиваат во тој смисло. Така. Да. Добро. Убаво. Имам уште никав фотографија. А, ево. Добро, еве, пред објектите сум овде фотографирана. Добро, супер, еве се фалам сама. Ме сликале Елена Лука Гом горе стои, добро. Ова е дел од тимот. А, добро, мојата екипа исто години назад. Внатре има и дизајнери и Небојше е тука маркетинг директор, Гјоко директор на оператива, за жал веќе не е со нас. Да. Весна Бейби работеше години со мене така, и сега да, уште е соработник. Така. Супер, и она нешто во дел на маркетинг и све тоа со све мои пријатели. Јас сум среќен човек што ви имам сите вас. Да, па соработувате со доста луѓе од со сите во Македонија. Сите, да, со сите и со тие што не сме работеле ќе работиме. Не се сомневам дека ќе е така. Ова не, ова е нешто друга фотографија, не е наша фотографија. Овие, значи, да. Ви благодарам многу, супер изненадување. Да, фала да, баш. Да. Така е. Продолжуваме со фотографиите од Панчо. Да видиме што е из... Панчо тука си со коса. Андреј без, ама ти со. О, не знам. Увек е Андреј дома, предпоставувам. Да. Абдали. Супер фотографија. Позитивни сте вака, верувам на смејани постојано, да? Па да, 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 да си партнер со некој толку долго време и да немаш никакви кавги, так. Поготово околу финансиски дел, тоа да. Верувам дека многу ретко постои. Да. Андре е многу добар човек. Така. Зошто се држите за рака? Не се држиме за рака, него случајно нешто изгледа ха-ха-ха, па сакаш да не направиш модерни, ама нема веќе. Да се шегувам малко утрински, добро. Овдека, еве со колеги е ова фотографија, Лозано, Врчак. Да, со Владко, со Врчак. Ова, на времето Раде направи една продукција, се викаше Република, која за жал не обстана. Имаше големи афинитети Раде,
и секогаш сакал мегаломан бил, а јас сум па од другата страна многу сум сакал секогаш да идеме чекор по чекор и да знаеш да се осигураме на првата скала, па да идеме на втора. И раде се повлече ненадејно, за жал на сите, и едноставно не профункционира. Тука мислам дека имаше покрај нас беа и Адриан Гаджа, мислам дека беше Тамара. Па да, и вие се работувате. Имаше уште некој, многу што не ми текнува, ама имаше доста. Со колеги доста се работувате. Да. Еве тука повторимате некое. Да, ова е на сет на навлечен на тебе, она легендарна песна која ние е 2009-та, ми се чини. Излезе, да, и ние млади гледаш, ја се уште имам косата му. Мада се надзира седето што стои тука. Ова е од Златна Буба Мара. А ова со Джамбо Златна Буба Мара пред 2 години. Пред 2 години. Да, една од таа песна, ако утре ме нема, ја напишав за време на ковидот. И кога ја снимав, кога ја снимивме, дури човеков, од се сега сежам кога кажам, многу се осеќав лошо, бидејќи текстот, као си викаш, знаеш, некој магиски мислен од себе имаш, си викаш, леле, напишав сега да не ме снема. Знаеш, си напишал нешто што ќе го оставиш, се верија лошо. Ама да. За среќа се уште сум тука. А ќе твориш ти уште 100 години, па така. И многу ми е драга таа песна. Помена, одлично, стварно одлично. Златна Буба Мара, да. Ние бевме во првите редови, се изнаигравме на таа песна кога настапувавме. Ве памтам. Ево е Ферус, Бог да го прости. Бог да го прости, да, за жал веќе не е со нас. Людина, баш стварно многу добар врвен саксофонист, музичар и пред се човек. Последно бевме у Швајцарија пред да почине. Му се восхитувам дека на таа возраст човекот не ми легна, дојде со инструментот, отидовме таму, не кеше да оди у хотел. Јас одма отидов у хотел, направија тонска, он остана цела вечер. Така? Од таму директно на авион назад. А и тогаш нешто не беше добар, знам син му се јави, вика пазете го, чувајте го, не кеше да види да седи дома. Да. Ненормална работа. Значи, роден и створен за тоа. Да. И многу ми е драго што сум го запознал. Еден позитивен лик. И генерално секогаш многу поубаво сме поминувале со фолк артистите, него така? со поп. Некоја конкуренција, ја велам, конкуренција нема, музика не е трчање на 100 метри, уметност, знаеш. Да. Ова е Мија. Костова? Да, Мија Костова, моја добра пријателка. Која супер беше и како водител и сега работи како инфлуенсер. Нели таа е нова професија овде снимавме спот, не беше гостинка на една песна. Заборев како се вика, извини. Па добро, не е една. Да, ние. Ние се вика. И убаво поминавме. Еве тука со друга колешка, со Елена. Да, ова е Елена, ова е у Швајцарија на настап во една дискотека. Не ми текна како се викаше дискотеката во Берн. Памтам, и ова беше после концертите во Чикаго. После отидовме, знам за многу кратко отидовме во Швајцарија. Интерес, кога идеш надвор, се осеќаш многу окей. Многу. А ова е Сарајо. Исклучително голем уметник од Србија. Толку хамблд и толку понизна и се восхитувам на такви луѓе кои се големи, а се едноставни. Зошто има квалитети? Да, работам со неа во Македонија. Ја застапувам ексклузивно. Немам менеджерска агенција, ама некои луѓе сакаат да работат покрај и со Сергеј Четковиќ работам. Едноставно како фамилија се доживувам и ми викаат ти си ни тука како банка, пошто све што иде преку мене знаат дека име тука, кога ги взимам тие финансиски делови капари и такви работи во нашата професија. И кој им договарам, бидејќи ја договарам исто што барам и за нив, а они се многу скромни луѓе, јас се сматрам себе си за скромен и се многу нормални и затоа работам и некам да имам стрес. И едноставно, у ствари не е работа, него е уживање. Да. На крајот од денот сите сме... Треба да биде лесно. Знаеш како, вчера додека не спиев за да дојдам кај вас, разгледував некои рилови вртев, ние сме сите луѓе. Така. И ја крварам, господинот... Да. Белерим, Елена, так, ти, сите грешиме, а само што
Они се позади камерите, ние сме тука. Да. И луѓето очекува дека ние сме вонземалци. Знаеш, супергероина на некој супергерои. Начин. Супергерои, ние сме, ние истото сме, само што се бавиме со различна јавна професија так. И секогаш сме на мета и на критики. И ние мора да грешиме. Значи, ние сме луѓе, ако ние не грешиме, тоа ше нешто не здраво со нас. Така. Добро, и затоа одговорността наша е поголема. Така. Оти сме сепак јавно експонирани, треба се внимава, да? Е, овде беше, овде во македонска диаспора, во Швајцарија, исто. Тука настапувавме со господинот Ферус. Така. Со нашиот Ферус и уште многу други. Да, гледам народни инструменти, па, да, пангајда. Да, често. Па не често, ама два пати годината сигурно не викаат, кај што нормално ние пееме поп, фолк, артистите си пеат фолк. Така. И се собрани македонци од целиот регион на Швајцарија, доаѓаат од Германија, дури од Франција. И сигурно има, тие се како сали, некој како што кај нас што беше саем. И собира негде, мислам, цирка да плюс-минус околу 3 до 3,5 илјади луѓе. Каде што мене ми е интересно, ние не сме научени, они као на свадба седат јадат, па кога станеш да пееш, да. Знаеш, ке пеат, али ке станат, ама кога пеат народњаци, тоа е оро играње и така. Нас не е интересно, пошто не сме научени на тоа. Да, така е. Да. Добре, тука една фотографија. Ова е Андреа, ова е големиот син. Така? Веќе има 13 години. И е повисок од мене, што не е така тешко. Вака сте и двајцата од профил, зашто личите на друг? Ова па, наменска фотографија направена? Не знам, ова е онко, тука има сигурно година дена. Реално. Не е ваков лют намкер, ама беше многу чаби, бебе, дебело, такво. А сега тренира фудбал и многу ми е драго дека се занимаваат со спорт, никогаш не би сакал да се занимаваат со музика. Имаме афинитети кон музиката? Нула. Да, малиот така, подпевно, ама нема. Видени, јас сум немал, јас сум бил спортист, физкултурно завршив. И со моја ванизина играв кошарка и у Америка која студирав имав 20% стипендија, само што не продолжив. Така да не би сакал да се занимаваат со музика, ама ако треба ќе ги поддржувам, како исто и сите вие ако се одлучат по вашите стапки, не? Секако, да. Родители. И така. Ова е сега со... Не, ова е пред неколку години со големиот. Исто со Андре. А сега е више, он за една година ме порасна. Много интересно. А неки иќ да се слика? Да. Нула, на Инстаграм нема фотографии, дай, не знаат кој му е татко. Дај мојот син Андре се вика и тој не сака и што е супер. Што е супер. Да си имаат нивни живот. Ај, веќе. Ова да. Се помали тука. Да, малку помали. Помали, да. Андре и Маријан. Маријан е голман, му викам, како е тато, бе, голман, бе, му викам, како е голман. Му викам, знаеш ли кој е поглуп од голман, са овој ме гледа, викам, резервен, ако си резервен, се откажам от тоа. Мало дете, нека играат. Сум среќен кога спортуваат и кога се надвор од други работи. Така, да, убави се тие навики, кои што треба да ги имат. Да ги негуваат сите. Така е, господин Блирин, вие со вашето семејство имате син, ќерка. Кога, дали тие нешто спортуваат? Имам две черки и два сина. Па се живи и здрави. Сите возрастни се вече. Да те прекинам, тоа у превод наш ке викаме мајсторище. Као што треба. Па вече возрастни се. Сега за неколку дена синот ќе наполни 18. А, полно листо, значи. Черката 20. Помалиот син веќе наполни 16 и имаме една помала. Та таа е главна? Таа е главна, таа. Таа, 4,5. Машка, женско, команда. 4,5 годишно и таа е главната. Ги строи ли по дома? Сите, сите да? Знае да не строи. Сите, сите и удоволуваме, шо да... Уживаме, помала е сега. Да. И да сакаш, и да нечеш, мораш да слушаш. Што е, мора да не е тешко. Ура. Што е, мора не е тешко. Така е. Пачо, ви спомна ова спојка која што ја направивте со најновата песна, ќе имаме прилика после разговора да слушнеме со Наум Петрески и дополнително Нели со Ангюшев. И колко е интересна за вас е оваа соработка?
И предходно имавте една песна која што ја кажа, да, ако беше на некој нема. Начин вметнат фолкот, но ова сега дополнително е и со гостин пејач од фолк естрадата. Тоа беше последно патување во Швајцарија кога бевме и ми стигна демото од Лазе, бидејќи ние имавме направено. И Наум ја слушна, види, за нас Наум Петревски е тоа што во фолк водите, тоа што беше Тоше Преевски, Бог да опрости, во поп водите. Да. Е легенда, наше голема чест и задоволство да што он сам ја слушна песната и рече: "У, се наежи", вика, "многу ми се допаѓа". Така. Ако има простор, јас би сакал да бидам дел. И он му се јави во Швајцарија уште дента, само се искочив кај што јадев од ресторанот. И му реков на Лазе Цетковски, нашиот продуцент, му викам, сака Наум, викам, пробај да имаш простор, ја веќе имам текст што би пеел он, тоа неговото, ајде на Наум, вие што го пеете. Да. Тоа му го напишав јас и он го отпеа како што го пее. Па добро, захтевен дел ни дадовте, мислам, не е лесно да го слушаш, ни праќа дел каде што требаше да испееме и делот е на Наум, како да го надпееш, да? Добро, затоа реков, но ваш тоналитет во ваша интерпретација, бидејќи Наум е Наум, и сосема, како што зборевме позади камерите, дека све треба спонтано да доаѓа, така се случи тоа спонтано. И знаеш кога викаат, абе, вие почнавте фолк да правите, не, ако слушаш, јас и Андре сме пак така по... Така се во ваша Наум жар, имате него, гости, така е. А Джамбо си се пак да, тоа во се негов гости, домен, така. И кога ќе се направи некој таков интересен спој, спојуваш многу генерации, така е. И тие што не ќе да те слушнат, па им е интересно да кликнат да видат. Па може да ќе ги освоиш, може да не. Така е, меѓу тоа, ете, како што кажа, интересна спојка, да видат како сте успеале да го направите тој миксот, ако ништо друго сте го... љубопитноста сте ја разбудили, за да ете слушнат, може ли, нема ли прилика предходно, а сега поради сето она кое што го правите како микс, да ве слушнат. Так. Елена, има ли нешто што, за ово, пред да се одјавиме во овој дел, нешто што би сакала да додате, нешто ново што ни се случува, што можеме да очекуваме од Елена Лука? По Елена Лука, нонстоп работиме нешто. Так. Така да спремаме нови колекции сега. Секој ден има за што да се фалиме. Ма реално, и ако не работиме, што треба да правиме, така, затоа сме во тие работни единици сите ние, во својот домен на работење. Мислам, оној момент кога ќе секне музата, треба да оставиме кучот и да се заминеме. На така, кога немаме веќе што да презентираме пред јавноста, немаме уникатна идеја, што понатаму. Елена Лука спрема сега нови колекции за лето, веќе се готови колекциите, значи ќе имаме и модна ревија и презентација во тој дел. Така да активно се работи, работиме со клиенти, матуритеве поминаа, баш беше една динамична сезона би рекла, со едни фини нови правци. Многу се радувам што младите генерации ја следат Елена Лука. Така е. Времењата минуваат, ние стареме како основачи и како визионери. Меѓутоа младите ја препознаа. Да, и публиката се проширува и ми е драго што не следат. Да. Во делот на градежиството кажа веќе дека презентиравме нов објект Футура, и понатаму ќе праќаме многу нови информации, веќе имаме доста продажби во тој дел, одиме понатаму. Во делот на Цар Самуил сите ве поканувам да дојдете, затоа што тоа е ново место. Една бања со вода стара 2400 години, каде што има римска бања, има археолошки ископини, има турска бања, тие случајно не правеле таму бања, ја користеле истата вода, тоа биле светилишта своевремено. И денеска мислам дека правиме огромни резултати со логистика од медицина, физијатрија, ортопедија, гастро, биохемија, све, имаме и ве поканувам да дојдете, све да видите, ќе ми биде многу чест да ни бидете гости. На ремонт. Ваша рехаб се прави. Така. Господин Билен, вие некој дека ќе имаме шишко и топло лето, верувам дека ќе уживаме сите во сите она кое што го очекуваме, со сите нови новитети, верувам дека повторно ќе ни бидете гости и дека ќе го споделите.